Денеска стартува Карате 1 Премиер лигата во Париз, каде светскиот карате крем ќе се бори за позиција погоре на ВКФ листата. Емил Павлов веќе во својот прв настап ја обезбеди првата победа против репрезентативец на Италија со 2 спрема 0 во категорија до 67 килограми. Жарко Арсовски настапува во категорија над 84 килограми. Двајцата штипски репрезентативци во Париз ги придружуваат уште Драгана Манговска, Сара Радичевска, Симона Заборска, Наташа Стефановска, Вероника Костовска, Ангела Мојсовска и Моника Стефановска во женска конкуренција, како и Ненад Келебиќ, Петар Заборски, Берат Јакупи, Виктор Крстевски и Петар Спасеновски во машка конкуренција. Во кати ќе настапи единствено Поликсенија Јовановска. На Премиер лигата настапуваат најдобрите светски каратисти од ВКФ ранг листата, односно првите 50, додека останатите 14 се дополнуваат од преостанатите 50 во рамките на првите 100 на листата. Настапите се значајни за собирање на бодови за олимписка норма за летните олимписки игри во Токио 2020 година, за каде 16-мината македонски карате борци ќе се борат на ваквите значајни турнири годинава.